Трофеот во Кубот на Македонија најверојатно ќе биде круна на напорната сезона, додека коментарите на Вардар имаат обврски во финишот на домашниот плейоф. Зоменоа кој што беше првопласиран во Суперлигата, може да биде незгоден особено на домашен терен и ќе побара шанса за успех во заморот на Скопјани. Во првиот дуел во Крале, Вардарци славеа со 29-21 и затоа се на второто или место пред Струмичани. Зоменоа Вардар, осмо коло од ракометниот суперлигашки плейоф, директорот МРТ, денеска во 17:45.